Јас сум оптимист за седмиок. Еве, во оваа најкризна и тешка ситуација, ќе кажам дека сум оптимист. А таму нашето беше да јавиме, да телефонираме кај што ќе стигнеме, за да дојде купувач. Сношти градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ шетаја по луѓето, по сточарите. Му ги плаќа борчоите по продавниците. ВМРО-ДПМНЕ. Трчат, немојте да излегвате, дојте во Скопје пред влада. Со кој да се организираме? Кој прави притисок владата? Кај се нашите пари? Ставревски не лажеше, пет пати, шест беа преговарачите наши. Парите ги нема. Додека не не прими премиерот денес и да ни обеќа дека ќе ни ги дај парите за една недела. За една недела да ни бидат парите исплатени. Ги отвараме вратите и за другите. И така ќе продолжам и во иднина, да не се изненадите. Срам да ги е. Ќе правиме сали, ќе правиме цркви. Никој не е против тоа да се прави. Кога ќе се најадам леб, тога ќе пијам вино. У вакво време, вика, на криза, леб немаат луѓето да јадат, вие ќе радите цркви. Така? Па изеди ги парите. Зашто му купуваш парфем на Моментот кога ќе изгубите власта, кога ќе избегате во Чешка, во хотелите тамо што се, можам ли јас да дојдам до Моментот кога ќе изгубите власта, кога ќе избегате во Чешка, во хотелите тамо што се, можам ли јас да дојдам до Моментот кога ќе изгубите власта, кога ќе избегате во Чешка, во хотелите тамо што се, можам ли јас да дојдам до